се безвременски и така и ќе останат за генерациите кои што следат. Оваа генерација политичари во македонската влада има чест да го пренесе сеќавањето за неговото дело на оние генерации кои што следат, но истовремено и достојно да го чува и да го негува. Македонски титан Гоце Делчев. Благодарам. Може да направи огромна материјална разлика помеѓу минатото и луѓето од минатото и сегашноста во која што тој е во опозиција, а околу него има многу милионери кои што на грбот на граѓаните во Македонија се збогатуваат. Повеќе од 30-тина посети, планирам до крајот на јуни сите да ги посетам. А очекувам веќе втора половина на мај месец 85 до 90 проценти од имињата да бидат познати. Од тој аспект дали комуницираме, еве, потврдувам, да, на дневна основа комуницираме. А ако реферирате на средба во која што ќе се отвори темата за понатамошно функционирање во рамките на владата, негова евентуална соработка со опозицијската ДУИ на локални избори и така натаму, таква средба ќе има следнава недела, мислам дека е утре. Треба да го погледам распоредот, мислам дека е утре, ако не се лажам. И на таа средба јасно сакам да слушнам став кој што и медиумите ќе го слушнат ставот, дали е точно дека има договор помеѓу партијата на господинот Арбен Таравари и Демократската унија за интеграција, дека во најмалку пет или шест општини, да не ги шпекулирам имињата, каде што тој ќе извади кандидати, Демократската унија за интеграција нема да извади свои кандидати за градоначалници, што прво значи себе понижување како политичка партија, а второ дека Тивко ќе го поддржува. Тоа е за мене неприфатливо како претседател на влада.